очитувани со граѓани, го повикувам да се обрати активистот на Сдруженијето Аман, актерот Милан Секуловски. Добро вечер, мои прилепчани. Многу ми е мило што сте во Лукавброј вечерва. Јас пред се пред вас стојам вечерва како загрижен човек. Нема загрижен да ви. Загрижен човек кој што не може да трпи и да гледа како под плаштот на културата се перат милиарди веќе. Си признавам, кога почна да се гради она чудовиште од проект во Скопје го поддржав. Чисто човечки реков, па кога можеме ние актерите, пејачите во опера, музичарите во филхармонија да земат пари од државата, зошто да не и вајарите, зошто да не и скулпторите? На секој еден уметник треба да му помогне оваа држава. Смирував. Ајде, веле, 70-80 милиони евра. Ама 500 милиони евра... А истовремено правиме представа во театар и се караме за 500 денари. За реквизит. И на крајот секогаш одговорот е нема пари. Како може да нема 500 денари за реквизита на представа, а да има 5 милиони евра за споменик? Тоа е страшно, драги мои. Додека драгите наши директори протестираја во Скопје пред една прекрасна зграда, морам да признам, и секој актер мислам дека со нетрпение ја чека, ми помина една мисла низ главата. Каде сте, бре, да протестирате во какви услови работиме со години? Каде сте да ги побарате тие 500 денари за реквизита? Уметноста секогаш била на страната на вистината и мора да остане. Затоа, драги мои директори, само ќе речам, нека Божицата Талија за вас седо, што го направивте, најди сили и ви прости. Затоа што вие како дворски шутови ги изигравте најлошите улоги во вашиот живот. Дај ти кажам, до крај, до победа и да го вратиме сјајот на културата во Македонија. Затоа што најсветата работа која што има ова држава е да изидате култура.